Хирурзите бараат измени во регулативата околу вештечењето на повреди. Според Лодниф, законот и праксата не секогаш соодветствуваат, а во некој случај дури законот ги прави немокни во случај на утврдување на повреди. Без оглед на тоа дали станува збор за повреди при работа, семејно насилство или некој видови на несреки, кој пред суд исправаат две страни. Нова тема, меѓу другото, се дискутираше на денешниот редовен состанок на Сдруженијето на хирурзи на Македонија во Штип. Една несекојдневна тема околу можностите и законските регулативи за адекватно вештачење на повреди и други заболувања. Тоа е една тема која е на некој начин поврзана и со правниот систем на држава. Председателот на Сдруженијето Зоран Спировски смета дека и покрај се македонската хирургија не заостанува зад регионалната. Не би рекол дека заостанува македонската хирургија, напротив, македонската хирургија последна деценија оди со крупни чекори напред, така да можеме слободно да кажеме дека сме раме уз раме со сите балкански држави. Има доста млад стручен кадар кој во моментов се едуцира, така да мислам дека сме на правиот пат да македонската хирургија ја дигнеме на едно повисоко ниво. Сепак, според хирурзите, необходни ни се сериозни реформи. Во сите хирушки гранки, во опремата секако и во кадарот кој треба благовремено да се едуцира и да ги замени поискусните хирурзи. Освен за легислативата и иднината на хирургијата, денес беше дискутирано на повеќе теми од областта на малигните заболувања, од кој делот за клучоците ќе бидат сместени во нови научни трудови на македонското медицинско списание.